Туркија, Туркија. Одиме. Како се викаш? Петар. Петар. И шо ќе ни пееш сега? Ашмер кем вау. А? Ашмер кем вау, железар да бидам. Ами тоа се тоа да пиеш тоа. Ашмер кем вау, железар да. Кај била, бе? Дајте аплауз! Ашмер кем вау, железар да бидам. Ми фали тој мирис на јоргован, ми фали, фали тој мирис, мене душа да ми гали. Ми фали за Великден јас да си дојдам, ми фали да сум дома. Браво! Ѕвонат, ѕвонат за мене, ѕвонат, ѕвонат без тебе. Ѕвонат, ѕвонат, злато мое, друг е тој крај мене. Para de hoy en adelante, ya el amor no me interesa. Cantaré por todo el mundo mi dolor y mis tristezas. Маргарита, јас сум просто трогната од вашиот глас. Благодарам. Прекрасно пеете, прекрасно, мислам стварно вака прекрасно. Како се пројдовте на настап? Малку имав трема. Добро, нормално сите има. Дури и јас имам трема за вас што не ве ни познавам, еве како поминуваат и деца и повозрасни. Кажете ми, што очекувате од ова шоу? Ништо, така само желба, пошто порано наступував по естради, беше војна тамо во Хрватска, во Србија. Малку во странство бев, како директорот во фолклорот ме носеше во Франкфурт, негде во Грција, така и се изменија многу работи во животот. Значи, вие пола живот сте го поминале во странство? Да. Да. И, а дали сте родени тука или? Тука сум родена. Добро, јас ви кажав, мислам дека имате талент, тоа е тоа. Ви благодарам. Мило ми е што се запознавме. Сета среќа ви ја посакувам. Благодарам. I'd climb every mountain and swim every ocean. И не можам од тебе да оздравам. Сета љубов дур сум жив, на тебе ја потрошив. Јас мислам дека беше доволно. Да, ти благодариме. Имаш навистина убав глас и имаш убав однос кон публика. Јас само да прашам, од кого е ова? Прв пат ја слушам во живот. Од Милан Черасалевиќ. Илија, море, Илија. Илија. Имаш трема? Те гледам, едвај одиш. Имам, имам. Што мислиш, дали жирито ќе донесе вистинска одлука која е твојот избор на песни во прашање? Гледајте Ѕвезда број 1 на Еден ТВ. Која песна? Види, само името треба да го знаеш на песната и одиш понатаму, не треба да пееш. Be All Right се вика песната. Елена многу сака такви песни. Valerie, Valerie. Види ти. Браво, Игор, нели? Браво. Склет имам, мклет имам, ова имам, тоа имам, на крај пале Арета Франклин. Кажи ми, што е според тебе ѕвезда и како една ѕвезда треба да се однесува и како тоа си го замислуваш? Да има стил, да има добар карактер, да има добар надворешен и внатрешен изглед и сѐ да му биде убаво стокмено и средено. Автостопирав и не ми застана авто, ми застана трактор. Чекај сега, овака гледано овие позади тебе што се сите некои потенцијални ѕвезди што ги имаш собрано, пошто гледам дека одите голема група. Па да, они одат по нас и одиме сите заедно, ќе се пријавуваат, викаат. Ангела, Ангела, Ангела. Браво, Ангела. Па немам коментар, не знам ништо да ти кажам. Искрено, претпоставувам дека си задоволна како отпеа. Што би отпеала сега, ево овде од ова место? Што ќе посакаш тоа? Е, да видиме која е трета. Па немам трета песна. Еве ти микрофонот е твој, толку добро пееш, да ако имаш трета песна, ја ќе бидам првиот кој што ќе биде вистински борец и ќе се бори за тебе. Дај Боже да отидеш многу далеку. Повели, трета на Суова. Never mind, I'll find someone like you. I wish you nothing but the best. Еј, што ми беше срцето живо, еј, што си имав со него живот, а што се скина небото сето, жена сум, жена за Бог. Еј, ридови, сини мориња, сам ќе морам да ве пробијам. Еј, кораби, назад пловете, ако згрешам, нека изгорам. Бараме утеха, чекаме крај, во душа во пекол не постои рај. Штом некој губи, некој добива се. Драги, веќе не, на се што сме значеле му снемува сјај. Низ магла од сомнежи се надзира крај. Те љуби срце што скршено е. Кога те нема, најприсутна си тогаш. И те нема, и секаде те има, неизбежно те има. Во себе си те носам. Имаш ли втора песна која би можеле да, со која ќе те чуеме? Ова мама е ко камен, она не знам како. Си викам, ајде да застанеме можеби на сред пат некаде, ќе најдеме некоја ѕвезда, еве вака спонтано и застанавме овде. Ние овде бараме македонска ѕвезда. Значи, тоа е важно. Отвори ми, бело ленче, вратата, аман портата, да ти видам, бело ленче, лицето, аман лицето. Да ти видам, бело ленче, лицето, аман лицето. Makes me feel like I can't live without you, and it takes me all the way. I want you to stay. Душице, фала. Супер. Во коси да ти спијам, без престан да те љубам, од твојот нежен допир сѐ да изгубам. Ти ќе бидеш пејач, ти ќе бидеш пејач кој што нема уопште да стои. Пошто ти како тргна да кршиш прсти, ти цел ќе се искршиш. Значи ти ќе си пееш седечки, дај му го и кларинетот. Ја, не ти треба. Полеко, олабај се, бе, човек, олабај се, што диши, бе, човек, диши, диши. Пушти се. Кого поише го сакаш? Тоше Проевски или Џастин Бибер? Или што би сакал повеќе да бидеш? Џастин Бибер или Тоше Проевски? Џастин Бибер. Зошто? Зашо подобар. Во што е подобар, што мислиш ти? По вокали. Во пеење. Џастин Бибер е подобар од Тоше Проевски. Моје мислење. Твое мислење. Они состанок си закажале у недела, бе, човек. 4, 4:30. Она и Маца да си ги кажат маките цела недела што ги собрале. Така, да ни препорачаш некој што знае да пее или нешто така, некоја звезда, Ана голема Камчева. Звезда, каведаречка. Ој! Ана Камчева, каде е Ана Камчева? Одморена е. Еве го шампионот. Еве го шампионот. Го добивме. There is a house in New Orleans. They call the rising sun. And it's been the ruin of many a poor boy. And God, I know I'm one. Штом ќе помине се и ќе бидеме сами, ќе пробаш да се смениш ти. Штом ќе помине се и друга тело ти гали, дур срце чува спомени. Бараме утеха, чекаме крај, во душа во пекол не постои рај. Штом некој губи, некој добива се. Драги, веќе не. Како чеш ти без мене? Али како чу ја без тебе? Здраво, како сте, како сте? Добро сте, добро, добро. Добри сте? Како ви е името? Туран, Туркија. Турке, а дали знаете што правиме ние со Жаре тука? Па некоја реклама или нешто. Не, каква реклама? Или некој спот или нешто. Емисија, музичко шоу, се вика Ѕвезда број 1, знаете да пеете? Ами, некој пат, некој пат не. Знаеш да ни запееш нешто? Јас сум пеел до сега, не. Не, нешто пробаш? Не, не. Кратко, малку, а? Не. Што мислиш ти, дали може у ова местенце, како се вика ова? Криволак. А, сега сме во легендарниот Криволак. Криволак! О, браво. Дали во Криволак? А, стварно. Има во кривини. А, кривини има, го приметивме тоа. Да, затоа и застанавме, токму ради кривините. Да. Кажи ми, може ли да најдеме некој овдека што знае да пее? Има ли некој што потенцијален пејач кој што може да пејач, да. Да, тоа е. Кој знае? Да дојде тука тој што знае да пее. Кој знае? Покажете. Ајде. Да не ја знаеш случајно Либу Дибу Даутју? Да, ја знам. Е, ајде молам прво Либу Дибу Даутју, па оваа друга, да. I can't live if living is without you. I can't give, I can't give anymore. I can't live if living is without you. I can't give, I can't give anymore. Се е супер, ама текстот баш не го знаеш. Ама затоа Жаре го знае, ќе го запее. Не, не, оваа песна правилно се пее овака. I can't live, live without you. I can't live. Учиш музичко школо или имаш сосема нешто друго? Сам се учам. Самоук си. Јас од лично искуство свое можам да ти кажам дека тие најдобро проаѓаат у животот. Има ли? Нема, нема, не ќе се роди поубаво девојче од Македонче. Не, Жаре не ги знаеме што Жаре. Пушти и закача, те закача. А ево, а тоа е Па не, тоа спушта, ти не ме закачаш, туку ми спушташ, сваќаш, не, има разлика. Прашувам, ја прашувам дали знае. Ајде. Можевме повеќе да имаме сега, но среќата ко сон ни бега. Како во сок солзи печат, нека течат, нека течат. Добро, кај се гледаш ти? Ако дојдеш у оние 10 финалисти, каде се пронаоѓаш? Би сакала во поп. Во поп музика. Значи, продукцијава да размислува за тебе у тој правец. Дали си спремна да се носиш со последиците на една звезда? Микрофонов е мој, да знаеш, го имам донесено од дому, уопште не мораш да го зимаш, дека ќе треба ми го вратиш. Ние бараме нова музичка ѕвезда, да не знаете некој што знае да пее, дека тоа е стварно така. Пендрагот кој што иде вака и да ти каже: „Ти живиш у облаци.“ Ва, тоа би било според мене гениален момент. Јас такви моменти живеам за такви моменти. А? Ова ти е одлично, Така? еј. Вау, не, стварно ми се свиѓа. И они од позади тројцата. Замисли. Љубав још никој не си. Супер! Еј, ова е супер. Ти ме слутиш каква среќа чека нас. Ти буди далеко, ти само буди далеко, зелена риеко давних момачких снова. Јас сам се зареко, јас сам се давно зареко, да у мој живот никад више се ли ти нова. Газиш мојо поле бакнува, моето срце стапки ти одбројува. Која песна ни ја одбра за оваа аудиција? Radioactive од Imagine Dragons. Ајмо, радиоактивна песна. Waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sling my rust. I'm breathing in chemicals. I'm breaking in, shaping up. They're checking out on the prison bus. This is it, the apocalypse. Whoa, I'm waking up. I feel it in my bones enough to make my system explode. Welcome to the new age, to the new age. Welcome to the new age, to the new age. Whoa. Дур по скали вело слегувам, празен живот влегувам и те гледам далеку, а можевме заедно. И те гледам далеку, а можевме заедно. Барем еднаш да се јавеше, барем надеж да ми пратеше. Долго, долго јас би плачела и уште би чекала. На мој знак. Опа, нина, нина, нај, нина, нај, нај. Опа, нина. Еј, пазите, може да ви се налути. Не. Не, еска го јекна убаво. Ама чекај, ама така почнува од подлабоко и после А таква е песната, таква е песната, развива, Таква е песната, ако ја отпеем. Си има тема, да. Значи, во овој град кој што се вика Кавадарци, може би има шанси да ја најдеме новата ѕвезда, а ти? Тоа ќе видиме. Важно е дека убаво си поминавме. Зашто да немаме надеж? Си поминавме фино, добро беше. Одлично си Имаше поминавме. Енергија, мислам дека ќе биде интересантно и ќе продолжиме понатаму во потрага по новата ѕвезда, ѕвезда број 1, одиме во следниот град, а тоа е градот Штип. Луѓе, полека, полека. Мораме да ја најдеме новата ѕвезда. Тргнавме од Кавадарци и си тераме накај Штип. Да видиме дали ќе имаме среќа. Е, мораме да кажеме дека ова е единственото место за мене, најемотивното место можеби во Македонија, бидејќи овдека ги имам многу пријатели кои што ме врзуваат за Штип, а покрај тоа не врзува и онаа приказка кога е музиката во прашање, а тоа е фестивалот Макфест на кој што се изродија впрочем и многу други македонски звезди кои што постојат многу години. Тука сме овдека вечера да ја најдеме новата македонска звезда и тоа необична, звездата број 1, која што долго верувам дека ќе остане и ќе сјае на ова наше македонско небо. Нина, И јас сакам да го поздравиме жирито, мислам да ги представиме. Значи, нашите постојани членови, а тоа се Елена Петреска. Аплауз еден голем за Елена. Бане Томато. Може еден огромен аплауз. И Жаре, која е нашата специјална гостинка оваа вечер? Ама требаше да ни кажете која е. Која е? Која е? Симона Поповска? Симона Поповска, голем аплауз. Јас и ти ќе се разделиме сега, дали знаеш, ти ќе одиш до Бане, а јас ќе одам таму. Ја и ти никогаш нема да се разделиме, само тоа знам. Ти ќе идеш овде, ја ќе одам овој ќош тука. Јас сум Дајан Спасов, доаѓам од Кочани, имам 19 години. Може да ни кажеш со кои песни, кој ги одбра за денеска, кои песни? Као ти си проблем. Супер. И која беше тоа? Ај, после ќе ти текне, ај прво нокаут. Ајде, нокаут, Како иде од Матрица? Ти си проблем, што сакам да го имам, ти си дрога, што сакам да ја примам, ти си тајна, што смртно ме занима, ти си грев, грев, што на душа го зимам, ти си проблем, што сакам да го имам, ти си дрога, што сакам да ја примам, ти си тајна, што смртно ме занима, ти си грев, грев, што на душа го зимам. Имаш 19 години и можеби затоа не знаеш дека песнава не е од Нокаут, него Студени нозе. Втората? Се Втората сети? Песна која е? Втора песна, Па ова, бе, од пе. Супер си ја пееш, да ти кажам, браво. Hej, ridovi, sini morinja, sam ke moram da ve probija. Hej, korabi, nazad plovete, ако згрешам, нека изгора. Љуби ме и гушни ме јако, јако, скрши ме и скрши ме како стакло, љуби ме, само ти знаеш како, гушни ме, гушни ме јако, јако. Сега сакам да сме сами, што ти фали, само кажи, кажи. Дали пееш некаде, хор, нешто, мислам, бенд, било што? Па имам како дете по фестивали, како мал, детски фестивали, тоа малце престанав некој период и Викаш сега таман ова да се вратам во форма. Кажи ми ти дали имаш некоја порака до сите оние што сакаат понатаму да се пријавуваат? Па сите сме исти, никој не е роден како ѕвезда и што се сака може да се постигне со голем труд и успех. Браво, и со талент, и со труд и успех. И точно, сите сме исти, никој не се родил како ѕвезда. Ѕвезда се станува. Браво за ова. Да кажи ми, планираш со ова да се бавиш во животот или само како хоби? Па, зошто да не? Значи професионално, така? Да. Мислиш дека би го правел ова цел живот и би го правел како своја прва и единствена професија? Па да, зошто да не? Што според тебе една ѕвезда треба да поседува? Глас, однесување како ѕвезда, стил. Бидете ѕвезда на број 1. На 1. 1. ТВ. 9. ТВ. ТВ. Браво!